Интензивно се уредува платото кај пензионерскиот дом во центарот на Штип, а кој е во непосредна близина на градскиот плоштад Слобода и е едно од најфреквентните места за пешаците. Градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски денеска изврши увид во градежните активности кај платото, каде што екипи на јавното претпријатие Стипион 2011 работат на реконструкција на старата подна површина, заменувајќи ја со бехатон за подобар лик на централното градско подрачје и полесно движење на граѓаните. Целосно ќе го поплочиме овој простор со бехатон, со што ќе го разубавиме ликот во централното градско подрачје и ова верувам дека ќе постане култно место кое што ќе привлече многу внимание и така заслужува и Штип и штипјани да имаат убав центар и централно градско подрачје. Во овој дел ќе се изгради и нова модерна фонтана, која што посебно ќе даде нов квалитет на овој централен дел на нашиот град. Сакам при тоа да го свртам вниманието на граѓаните дека не работиме само на инфраструктурата која што се гледа, туку работиме и на оние зафати кои што не се гледаат, а се подземни инсталации, но вршат многу работа на сите граѓани кои што живеат во овој дел на градот. Претходно јавното претпријатие ИСАР направи реконструкција на 20 метри од канализационата линија која по долг период правеше проблеми на станарите и водоводна линија во должина од 60 метри. Вкупната инвестиција за овој проект во централниот дел на градот чини 2 милиона и 700 илјади денари, обезбедени од буџетот на општина Штип.